Акцијашите од акцијашкото здружение Пат на младоста од Штип заедно со акцијашите од Велес, Куманово, Скопје и Битола утре ќе земат учество на меѓународната младинска акција во Нови Пазар. Главно по младите акцијаши заедно со ветераните ќе се вклучат во уредување на просторот на езерото и плажата. Присутни ќе бидат и акцијашки здружени од поранишни југословенски републики. Учествува на меѓународната акција, младинска акција во Нови Пазар, каде ќе земат учество околу 130 акцијаши од сите поранешни југословенски републики, па и од надвор од Југославија, и ќе се обавуваат работни активности околу езерото во Нови Пазар, Вештечко езеро, каде ќе има работни активности во уредување на просторот околу езерото, плажата. Најавена е програма која нуди рекреација за познавање на нови луѓе. Целта е да им се покаже на младите дека освен дигиталниот свет постојат и убави настани каде ќе имаат можност да стекнат искуства и да научат нови работи од ветераните. Реализацијата на овие млади луѓе би била на повисоко ниво бидејќи таму ќе има деца и од Турција и од поранешните југословенски републики. Тие ќе можат да се дружат и целта не е само работа, него целта е дружбата, за да можеме да собереме повеќе пријатели. За помладите ова е уште еден мотив плюс и другите да ги мотивираат и да станат дел од ова друштво, каде понатаму ќе остворуваат пријателства кои ќе траат. Во нашето училиште да има можности за да се вклучиме во волонтерски работи и додуша секако додека учениците сакаат. Помагаме на другите и како дружиме се и затоа ме убави, затоа стана јас волонтер. Благодарејки на ваквите акции, помладите акцијаши стекнуваат нови вештини и се спријателуваат со останатите од другите здруженија од другите земји.